Повеќе кинески производители имаат планови за производство на своите возила во Европа, но засега единствен кој може да се пофали со тоа е Leapmotor. Оваа релативно мала компанија успеа во тоа под закрила на Stellantis, кој со откуп на 20% од нејзините акции ја вклучи во својата мрежа. Освојувањето на европските пространства започнува со урбаниот T03, за кој гордо се тврди дека има внатрешност за класа поголема од сегментот на кој припаѓа. Има електромотор од 95 коњски сили и автономија од 265 километри, а цената му е поставена на провокативни 18.900 евра. Сепак, повеќе надеж се гледа во кросоверот C10, кој е ориентиран кон семејните купувачи. Располага со 218 коњски сили и батерии доволно за поминување 420 километри, а чини двојно повеќе, 36.400 евра.